да остануваме на некој начин на иста тема, повторно и оно што следно ќе го говориме поврзано со пишаниот збор. И на вистина ми е драго што ќе ја најавиме промоцијата на книгата насловена Кантар со метафори. Промоцијата ќе се случи веќе утре, 13 септември, со почеток во 20 часот во МКЦ клуб и ресторан. Оно што интересно, ова е всушност збирка на интервјуа, како што и самиот автор вели, збирка интервјуа што ја мерат тежината на времето. И ова е продолжение всушност на претходните исто така издадени интервјуа на авторот Тони Димков, новинар од областта на културата, за кој што ми е посебно драго што е мојот следен соговорник и ќе можеме да зборуваме со него за неговата работа. Всушност со тоа се поврзани и овие досега негови две издадени дела. Тони, како што кажав, драго ми е што сте дел од Македонија денес и ви посакувам добри дојде. Благодарам на поканата и мило ми е што повторно сум тука како гостин, особено ми е драго што вие ме поканивте, бидејќи пред промоцијата на првата книга Трагите на зборот, која што е нели логично продолжување новата книга Кантар со метафори, баш вие ми направивте едно прекрасно интервју на која што нели ден-ден се сеќавам. Драго ми е што ме поканивте и што еве ја следите мојата работа, особено во однос на ова на некој начин публицистичка дејност, бидејќи интервјуата се направени веќе и објавени во делот предходно постоечките печатени медиуми во Македонија, меѓутоа ова е еден обид да се направи збирка, избор, селекција на интервјуата со намера тие да имаат некаков поинаков и некаков подолговечен живот. Токму и тоа беше целта, нели, направењето и на првата и на втората книга, а се надевам дека го мерат времето, бидејќи тука помислив селекција на интервјуа кои што навистина носат многу личности, многу податоци, многу факти кои што лесно можат да се затурат. Од таа селекција тука се поместени 25 интервјуа. Мислам дека навистина ќе се мери времето, ако не во денешното време, тогаш во некое идно време. Да, вредноста навистина премногу голема, особено за сите оние кои што овој дел ги интересира. Како што кажавте, многу личности, многу информации, веројатно случаи сето тоа што и тие сакале да го споделат. Пред се сакам да ве прашам како вие лично се чувствувате кога ќе погледнете наназад низ времето. Предпоставувам не може човек се да запамети, меѓутоа вие сте човек кој што ја следи оваа сцена, случувањата во културата и уметноста. Тие се многу. Предпоставувам сте имале голем број на прилики да разговарате со луѓе кои што допринесуваат за нашата култура и уметност. Вака кога ќе погледнете наназад, како сето тоа вам ви изгледа? Дали сте задоволен пред се од сето тоа што сте имале можност и да го видите луѓето со кои што сте се запознале, па и сте имале можност најпосле да разговарате? Среќен и задоволен би биле во два збора одговор на вашето прашање. Меѓутоа, ова сосема случајно излезе таму некаде почетоците на 90-тите години, 89-90-та година почнав да се занимавам со оваа професија. На почетокот во Младинско радио Клуб 100, во Студентско радио, што постоеше тогаш, нели, основано 90-та, 91-та година. Понатаму се наредија ангажманите и во Македонска телевизија и во печатените списанија Глобус, Граѓански, Форум, Лайф магазин, Арт Република. Практично во сите тие медиуми јас работев на областта на културата. Да. Тоа на што до ден денес обстојувам. Резултатите веќе почнаа да се појавуваат во форма на книги, затоа што значи има многу што имам сретнато до сега, многу личности од областта на културата. Мислам дека повеќето од нив, ако не ми се лични пријатели, тогаш барем се знаеме по видување. Така што и изборот на луѓето кој што е поместен тука во книгите што ги објавив минатата година и новата книга, нели, Кантар со метафори, значи станува збор за луѓе кои што сум ги следел повеќе години. И станува збор за луѓе со кои што сум правил и по неколку интервјуа. Меѓутоа, тука е одбрано едно интервју кое што, да речем, сум проценил дека треба да биде ставено во книга, бидејќи носи некаква суштина која што преку тоа што е кажано во интервјуто, практично се открива личноста на таа личност, на која што е посветено интервјуто. Така што, ако гледаме наназад, сум среќен и задоволен затоа што сум имал можност да работам и соработувам со огромен број прекрасни личности. Некои од нив денеска се, да речеме, значени овакво уметници. Тогаш кога сме ги правили интервјуата, биле на почетокот на кариерата и едноставно некои линии паралелно се следат во текот на целиот живот. Тие си ја тераат својата уметничка дејност, јас си ја
тера мојата нели новинарска професија. Меѓутоа, од време на време се спојуваме, правиме интервју, за после тоа пак секој да се проложи по својот пат. Mm-hmm. Секако, овој момент на објавување на дел од тие интервјуа во книги, пак е обид да на некој начин се остави нешто што мислам дека во денешно време, особено со таа нели преголема дигитализација на новинарството, постои можност да се изгубат. Mm-hmm. А книгата сепак и покрај тоа што не станува збор за огромен број на примероци, нели тиражите на книгите не е, барем во Македонија не е голем. Меѓутоа сепак си има еден друг паралелен систем кој што на читателите обично не им е баш јасен. А тоа е дека, да речеме, објавата на книга не значи само дека авторот се промовира со книгата, туку примероци од тие книги идат по разноразни во сите библиотеки во Македонија, mm-hmm. меѓутоа има интерес и од дел од библиотеките во странство, така што значи остануваат некакви печатени, документирани, нели, примероци кои што ќе останат за некое друго време и токму тоа е и целта на објавата на книга. Таа е таа тежина која што си ја носат со себе. Да, бидејќи во денешно време сме практично сме бомбардирани, имаме хиперпродукција нели на вести, информации, па дури интервјуа по електронските медиуми, дури и тешко е да се прочита све, невозможно е да се прочита се, а уште потешко е да се направи селекција на тоа што да се чита. Практично, ова е еден сублимат кој што им го даваме на читателите, да, ова мислиме дека треба да се прочита. Дека треба да се прочита. Да, се надевам искрено дека сите оние кои што ќе го земат ова рака, ќе бидат задоволни од оно што ќе го пронедат внатре. Колку беше тешко да се направи тој сублимат, постојано говорите. Мислам дека ова прашање ви го поставив и тогаш, затоа што, како рековме, многу луѓе познавате, со многу ми настимале можност да разговарате. Јас искрено верувам дека одредени средби и можности за разговор секако дека ги паметите до ден денеска, затоа што одредени разговори, нели, посебно ни се драги, сме задоволни од сето тоа што сме го слушнале од нашиот соговорник. Па како ете успеавте сепак да одлучите што е тоа, ете според вас највредно и најважно да остане вака како еден збир на едно исто место? Правејќи ја првата книга, повеќе идев на, и тоа и предходно го кажав, на интуиција, на емоција, со која интервју најемотивно некако сум бил поврзан, затоа што сепак у стотици интервјуа има некој кој што ти се направи не така со поголем елан, има интервјуа што едноставно се правени заради некаков повод и тоа е тоа. Така mm-hmm. што таму повеќе идев на интуиција и на емоција. Тука се држам дословно до поднасловот, односно мерење на тежината на времето и практично селекцијата мораше да содржи интервјуа кои што содржат многу податоци. Тие што ќе ја прочитаат книгата ќе видат дека во делот на интервјуата, значи, иако станува збор за селекција на интервјуа кои што се правени во последните 8-9 години, значи има интервјуа кои што содржат податоци за последните 26 години. Така што критериумот за селекција на интервјуата во оваа книга беше токму тоа, да носат збир на податоци кои што навистина треба да останат некаде запишани. А секако секој интервју, секоја личност со која што правиш интервју е посебна на свој начин, со сите има и мали згоди и незгоди и да речеме селекцијата беше базирана да речеме еве од после во селекцијата на книгата го вметнав интервјуто со Зоран Маджиров, бидејќи длабоко ме трогна тоа кој што го слушнав пред неколку месеци за објавата на неговата смрт, иако он предходно неколку месеци беше во еден начин на клиничка смрт. И дури тогаш и се сетив, да, јас Зоки го неам во книгата и затоа е ставено интервјуто со него во книгата. Исто така, да речеме, од интервјуата би можел да кажам дека со Валентин Светозарев, директорот на Битолскиот театар, значи го направив интервјуто во Битола и кога се врати во Скопје ми кажа од утре Граѓански не постои, го правиме последниот број. Беше прашање на време, ако стигнам да го направам интервјуто и да го објавим во последниот број на Граѓански, ќе биде објавено. Ако, затоа што врзан си и временски, имаш, не знам, точно 24 часа да направиш 5 текста други. И едноставно стигнав да го направам интервјуто со Тино, го објавивме во последниот број на Граѓански и едноставно тоа, викам се, да, поради еден таков момент заслужува и тука да се најде, бидејќи едноставно некогаш и
нели животот сам си ги одредува своите патеки. Да, навистина е така. Многу имиња ќе кажете вие и самиот уште некои од нив, чисто како да ги заинтригираме нашите гледачи, односно да добијат, се надевам, и поголема желба сето ова да го прочитат. Јас би спомнала некој, еве да кажеме, нашиот пианист Симон Трпчевски или пак музичар Кирил Джајковски, луѓе кои што да кажеме многу ретко престојуваат тука кај нас. Нивниот живот и нивната кариера се одвиваат најчесто надвор од нашите граници. Ретко кога човек може и да ги најде, нив ги давам само како пример, има тука и многу други. Прашањето ми е, ви се случувало ли навистина да треба да сте многу трпелив и да буквално го чекате одреден момент за личност со која што сакате да зборувате, ете најпосле да ја добиете таа шанса? Колку често тоа ви се случувало? Да, треба да се биде трпелив, затоа што личности од голем формат, како што се и Симон Трпчевски, mm-hmm. и Кирил Джајковски, кои што се буквално на сите страни на светот, нели, со турнеи и со концерти, значи треба да се погоди и време, и повод, и расположение, и да се состават прашања кои што ќе одговараат, нели, на моментот. Така што мене ми е драго што со такви личности сум правил интервјуа. Иако со Симон Трпчевски имам направено и повеќе интервјуа, mm-hmm. за различни медиуми, со Кирил само едно, за жал. Се надевам дека во иднина ќе имаме можност да правиме повторно интервју, бидејќи дефинитивно тоа се во моментов најголемите македонски музичари во однос на, нели, Симон на класичната mm-hmm. музика, а Кирил на електронската музика. Меѓутоа, со овие две вие веќе и загребавте по суштината на книгата, бидејќи ако предходната книга најголем број од личностите што беа избрани беа актери, филмски, театарски дејци, во оваа книга најголем број од застапените се mm-hmm. музичари. Да. Ќе ги сретнете во книгата и Тони Китановски, и групата PMG, и Легијата, како што гледам, да. Легијата, и тоа правено во почетоците, они кога се уште созрева. Mm-hmm. Значи пред 6 или 7 години во Глобус беше објавено тоа интервју. Да, верувам дека тоа е навистина интересно. И Сецко од Мугер-Фугер, така што. Да. Ова книга е по така по музичка, и да не речам ова, бидејќи и ова се практично тие алтернативни бендови, значи не е популарно, не е забавна музика, туку спаѓа жанровски, нели, под таа алтернативна музика, така што главнината од книгата е музичка, иако да речеме ми е драго што тука поместив и интервју со академик Луан Старова и со починатиот сликар Трајче Јанчевски, и со диригентот и хорист Запро Запров, и со поетот Никола Маджиров, значи има и други бранши. Се извинувам, не сите 25 не можеме да ги набереме, се претпоставувам. Меѓутоа има и луѓе од други бранши, и Евгенија Теодосиевски, и Пеце Талески, сега да не ги направувам овака. Главно тоа се луѓе кои што сме правеле интервју, и сме правеле интервју на одредена тема која што била, нели, ќе повторам, податлива за изразување на многу податоци кои што сепак мислам треба се сочуваат. Да. Тука некаде при крајот сакам да ве прашам кои се и нивните реакции, колку и тие се враќаа, да кажеме, во одредени времења кога сте разговарале со нив. Предпоставувам дека и за нив може би е интересно, доколку некој интервју било направено пред неколку години или еве како што велите на некои нивни почетоци, а сега ете можат, нели, одново и самите тие да го видат и да се потсетат, а се наоѓаат и, така да речам, во едно убаво друштво, ете така да се изразам, помеѓу наши значајни имиња кои што се уште, ете, голем дел од нив допринесуваат за културата да биде на едно убаво и високо ниво тука кај нас. Какви се реакциите на луѓето кои што се наоѓаат, ете, помеѓу овие корици, односно разговорите кои што сте ги воделе со нив? Па еве, како пример ќе истакнам дека кога ја пуштив поканата, нели, на за промоцијата на социјалните мрежи, на Facebook, значи повеќе од 400 и нешто веќе честитки, поздрави, желби за успех и така натаму, така што главно тоа се реакциите. Драго име на луѓето, тие што ќе ја видат и дознале веќе дека се ставени во книгата, име драго што се сместени во едно такво, нели, фино одбрано друштво. Така што главно на тоа се завршува, бидејќи едноставно таа работа однапред била завршена, а сега даваме еден фин момент да сето тоа, нели, ќе повторам, да се сочува. Бидејќи времето во кое што живееме, значи, носи многу и многу информации и стварно селекцијата е тешко да се направи. А еве, јас се потрудив да направам таква селекција, благодарение на издавачката Куќа Магор и благодарение на поддршката од Министерството за култура. Така што задоволство име секако.
задоволство да е големо. Јас можам единствено да ви кажам и лично благодарам за сето ова што го правите и за тоа што сите ови информациите ќе ни бидат достапни. Само за крај би сакала да прашам од кога и каде се ќе биде достапна книгата. Рековте дека нема преголем број на примероци, но ете оние кои што ќе бидат најбрзи или најсрекнија ќе сакаат да ја имаат, претпоставувам. Па ете, првата можност ќе биде промоцијата на книгата на 13-ти, значи во МКЦ клуб ресторана, потоа ќе биде дистрибуирана низ скопските книжарници, нели? Mm-hmm. Магорс има своја книжарница во центарот на градот, меѓутоа мислам дека како издавач ќе дистрибуира по неколку примероци и во другите книжарници низ Скопје, за низ републиката подоцна. Да, во тој случај ќе ви посакам убава промоција и овој пат да има. Секогаш нели убави луѓе дел и од оние со кои што сте разговарале, верувам дека ќе бидат присутни. Ви посакувам секако и успех во понатамошната работа и се надевам дека скоро ќе се видиме со нешто ново и повторно интересно од вас. Благодарам и на поканата и на интересот ваш за мојата работа. Да, благодарам уште еднаш.